Кале срцето на градот. Ова е иницијатива на тетовецот Дино Блажески, чија цел е да се унапреди Тетовското Кале како еден од најпознатите локалитети во овој регион. Тој пред нашата камера објасни за каков проект станува збор и истакна дека заинтересираноста на луѓето за иницијативата е голема, што го потврдува фактот дека позитивните промени во регионот се и повеќе од добредојдени. Кале срцето на градот претставува иницијатива која треба да изнедри еден вид на проектна рамка или проектна идеја која во суштина означува или треба да означува, треба да заврши како реставрација и унапредување на Тетовското Кале од, да речеме, ситуацијата во која се наоѓа сега, во културно-рекреативен центар. Нешто што, не знам, на градот многу му треба, нешто што на градот многу му фали и со оглед на тоа колку луѓето се заинтересирани, сами прашуваат за проектот и се заинтересирани за него, кажува дека граѓаните на Тетово и Тетовско се жедни за промени и жедни за некоја таква идеја од таков тип. Како главна и примарна цел при изготвувањето на проектите беше да биде некаков локален проблем. Од толку, нели, локални проблеми кои што има Тетово, ова е некако, да речеме, како поиновативен, нешто што немало до сега, што немало до сега како проект изразено, желба и ниту идеја за некакво, да речеме, унапредување на Тетовското Кале. Блажески смета дека иако во Тетовскиот регион има низа проблеми, сепак со самото започнување на ваквите иницијативи ќе дојде и до поттик за решавање на други проблеми. Тој ја потенцира важноста на Тетовското Кале како од рекреативен, така и од историски аспект. За реализација на иницијативата започнавме со изработка на три анализи, значи правна, финансиска и компаративна анализа за, да речеме, да се препознаат некои слични вакви проекти. Потоа одиме со отворена дискусија и консултација со општинските чинители, и како и на локално, така и на национално ниво, за значењето на проектот и за неговата можна реализација и изработка на промотивно видео за Тетовското Кале, нешто што го немало до сега ниту еднаш направено. На крајот заврши со генерална политика, еден генерален документ кој ќе опфати, да речеме, сите аспекти на, да рече, општествувањето и живеењето на Тетовското Кале и со тој документ, како она крајна дестинација е во суштина лобирањето во Министерството за култура, под кое и спаѓа Тетовското Кале како објект. Кога го конструиравме проектот, нели, Кале срцето на градот, рековме дека Калето у суштина претставува срце на градот, затоа што е у суштина мешавината на културата, историјата и културата во градот у суштина започнува или завршува на Тетовското Кале, како, нели, дел суштински на градот. Проектот е поддржан од Интернационалната фондација за изборни системи, Швајцарската агенција за развој и соработка и како партнерска организација е застапен Националниот младински совет.